Македонија урива рекорди по бројот на заразени и починати од ковид-19. Со вчерашните 641 нов позитивен случај, бројот на активни пациенти во земјава се искачи на над 6000 случаи, што е за три пати повеќе од стартот на октомври, кога имаше околу 2000 активни случаи. За само три дена, бројот на ново заболени се зголемил за близу 1300, или вкупно 3200 ново диагностицирани пациенти за една седмица. Над 50 пациенти ја загубиле битката со болеста во последните седум дена. Светските статистики со загрижувачки податоци за земјава. Според податоците на Worldometer, по бројот на активни случаи на 1 милион жители, Македонија има полоши бројки од Велика Британија, Шведска, Русија, Италија и Германија. Од вкупно 215 земји и територии, земјава е рангирана на 41-то место со 11.921 пациент на 1 милион жители, што е дупло повеќе од светскиот просек од 5302. Пред нас е само Црна Гора, со над 25.000 заразени на милион жители. Хрватска е на 72-то место, Албанија на 78-то, Бугарија на 99-то и Србија на 103-то место. Алармантна е и црната корона статистика за починати пациенти. Во земјава близу 870 луѓе починале од вирусот, или на 1 милион жители Македонија има вкупно 414 смртни случаи, што е за скоро три пати повеќе од светскиот просек кој изнесува 145,4. Македонија е убедливо најлошо рангирана од сите балкански земји, како и од европските држави: Холандија, Швајцарија, Русија, Германија, Данска и Турција. Полоши од нас се само земјите кои беа први на удар и кои беа најсилно погодени: Италија, Шпанија, Британија, САД и Бразил. Од почетокот на епидемијата во Македонија регистрирани се скоро 25.000 случаи на ковид-19.